Обвинети во судски постапки и пратеници за престапување кон уставни измени гласаа за и опозицијските народни избраници Крсто Мукоцки, Сашо Василевски и Любен Арнаудов, кои се обвинети за крвавиот четврток, Елизабета Канчарска Милевско обвината во предметот на специјалното обвинителство тендери, Владанка Авировик, мајка на Василија Авировик, кој е осуден со првостепена пресуда во случајот Труст на СЈО, Зекир Рамчиловик, кој ги организираше протестите пред зградата на специјалното јавно обвинителство кога СЈО го отвори предметот Труст, за гласа и пратеничките Нола Исмајловска Ставрова и Емилија Александрова. Осум теми на опозицијски пратеници бараат гаранција доколку Грција не го ратификува договорот од Преспа и повторно ги попречува евроатланските интеграции да има поништување на сите прифатени уставни амандмани, постепена промена на името за внатрешна употреба, прифаќање на македонскиот идентитет. Прифаќање на иницијативата на председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев, искажана на 61-та седница на собранието на Република Македонија на 15 октомври 2018 година за простување во врска со настаните од 27 април 2017 во собранието на Република Македонија и сеопфатно национално помирување со формирање на собраниско тело составено од шефовите на пратеничките групи, тројца пратеници и председателот на собранието на Република Македонија, кои ќе изготват и предложат до собранието план за национално помирување. Сепак, националното помирување предложено од премиерот Зоран Заев нема да има никакво влијание врз судските постапки, коментираат за 1ТВ адвокати на пратениците. Судските рочишта продолжуваат и од понеделник. Обвинетите народни избраници за крвавиот четврток за кривичното дело, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, повторно ќе треба да седнат на обвинителна клупа в понеделник во 10 часот. На судењето за собраниските инциденти ќе се презентираат материјални докази, откако претходно заврши распитот на сведоците со последниот загрозениот сведок. На пратениците Мукоцки, Василевски и Арнаудов, кои неделава излего од домашен притвор и гласа за во собранието, не им се достапни телефоните. Подобивте мејли. Оставете порака по звучниот сигнал. Јас сум на судски процес. Уставните измени, дали ке гласата? Гласале за уставни измени во замена за амнестија и слобода. За сега немаме ништо размислувано, ама секако ќе работиме исклучиво во интерес на Македонија и македонскиот народ. Поранешната министерка за култура Елизабета Канчарска Милевска на 29 октомври ќе треба да седне на обвинителна клупа во кривичниот суд за случајот на СЈО тендери.